Библијата е голема книга, полна со големи извештаи за големи луѓе во верата. Таа е книга над книгите, единствена книга, книга што не е само најпозната во светот и најчитан бестселер, туку и книга која има моќ да го менува животот, заедницата и светот на подобро. Библијата е веродостоен и автентичен извештај за Божјата милост во животот на поединецот, семејствата и народите. Таа не е една книга, како што луѓето често мислат, туку се состои од 66 книги, 39 од нив во Стариот Завет и 27 во Новиот Завет, напишана во период од 1600 години. Со векови е верно препишувана, а тоа го потврделе многобројните стари ракописи како што се свитоците од Мртвото море, кои покажуваат дека библиските книги кои ги имаме во современата Библија се еднакви со изворниот текст. Една од најпознатите изјави за вдахновеноста на Библијата доаѓа од неа самата. Целото писмо е од Бога вдахновено и полезно за поука, за укорување, за поправање и поучување во праведноста, за да биде Божиот човек усовршен и совршено подготвен за секое добро дело. Од Библијата, второ послание до Тимотеј, 3 глава, 16 стих. Библијата е од Бога вдахновена книга со исклучително важна содржина, со пораки кои проникнуваат длабоко во човековата суштина на животот. И додека ја читаме Библијата, ја откриваме незината сила. Сила која може да обликува и менува. Сила која може да го промени вашиот живот на подобро. Кога ја читаме, ние се соочуваме со самиот Бог. Читајќи ја, ние се поврзуваме со Бог, како што Исус рекол: ги истражувате писмата, зашто вие мислите дека во нив имате живот вечен. А токму тие сведочат за мене. Од Библијата Евангелие според Јован, 5 глава, 39 стих. Кога незините вистини ќе ве допрат и ќе ја отворат вашата совест, кога ќе сватите колку се тие значени за вашиот живот, не можете да не ги прифатите. Човек може да го открие Бог, зашто неговата природа и неговиот карактер се објавени во оваа драгоцена книга. Зато Библијата не е само книга на свети изреки и верски упатства. Напротив, таа известува за поврзаноста на Бог со нас, човечките суштества. Една од најубавите вистини на Божјата книга е што таа ни покажува колку Бог не сака. Зборовите се централниот дел на Библијата. Тоа ни покажува дека Бог сака да комуницира со луѓето преку зборовите напишани во Библијата. Комуникацијата служи да го запознаеме подобро нашиот соговорник. А Бог сака да го запознаеме и тоа го открива во следниот стих од Библијата. А животот вечен е тоа да те познаат тебе, единиот вистински Бог и испратениот од тебе Исус Христос. Од Библијата Евангелие според Јован, 17 глава, 3 стих. Што тогаш треба да правиме со Библијата? Да ја читаме. Одвојте секој ден време да го запознаете Бог, кој се открива во Библијата. Тој не вели дека ние треба слепо да му веруваме, туку треба да испитаме и сами да се увериме во тоа. Затоа Бог не советува: испитајте и видите колку е добар Господ. Блажен оној човек кој кај него прибегнува. Од Библијата Псалм 34:8. Библијата не можеме да ја сметаме само како добра книга или убава книжевност. Библијата ни е дадена за да го запознаеме Бог и неговата волја за нас. Читањето на Библијата ќе не направи подобри луѓе, а нашиот живот ќе добие смисла и цел. Ќе добиеме мир, како што сме посакувале од секогаш. Моќта на Библијата никогаш не може да се докаже доколку не се почувствува. Дури тогаш кога нешто ќе искусиме, можеме навистина и да го знаеме. Можеме да бидеме сигурни. На вас самите да откриете и да искусите неверојатната моќ на Библијата. Да искусите како Бог преку Библијата ќе направи трансформација во вашиот живот на подобро. Ќе имате јасна цел во животот и живот со смисла. Ќе имате мир што човечкиот разум не може да го свати.
ќе ги добиете сите оние духовни вредности што сте ги посакувале од секогаш, а не сте ги имале. Изборот е ваш.